Младост или Велешко езеро сместено е 8 километри северозападно од градот Велес. Оваа акумулација е направена во 1962 година во долината на реката Отовица, која е лева притока на реката Вардар на височина од 274 метри, со должина од 1,6 километри, широчина до 500 метри и длабочина до 25 метри. Површината на езерото е 52 хектари со зафатнина од 12 милиони метри кубни вода. Висината на бетонската лачна брана е 27 метри, а должината при круната е 73 метри. Акумулацијата Младост изобилува со богат рибен фонд. Велешкото езеро е единствено езеро каде може да се лови смуќ, тој се лови и на пливка и со олово на дно и на мали рипчиња со кои изобилува езерото. Смуѓот се лови и на вештачки мамки, на разни поголеми воблери, блинкери, силиконци. Во езерото се видени уловени капитални примероци на сом и сомовите од евро се мали бебиња во однос на овие капиталци. Нема во светот рибар кој не сака да се закити со ваков капиталец, уловен трофеј од светски рамки. Дојдете, прифатете го предизвикот за улов на прави чудовиште од Велешко езеро. Пробајте ги вашите вештачки фаворитни мамки и издржливоста на вашиот риболовен прибор при совладување на овие чудовишта. Сомот се лови и со бучкање на природни мамки како црви, пијавици, риби, птици и жаби, но се лови со голем број на воблери и силиконски мамки. На акумулацијата се ловат капитални примероци на крап со тежина и поголема од 30 килограми. Се лови на пливка со пченка, леп и разни видови на теста, подготвени од локалните мајстори. Се лови на современа крапска метода со олово на дно на разни видови боили. Езерото поседува и патека за натпревар во крапски риболов, каде се одржуваат домашни и меѓународни натпревари со големи улови. Езерото изобилува со омари поголеми од 30 килограми, кои се ловат на природни мамки како леп, грашок, пченка и делови од трска, а се лови на пливка и со олово на дно. Езерото изобилува со бела риба како попадика, црна перка и сребрен карас, кои се ловат на пливка со природни мамки како леп, пченка, разни видови црви и ларви. На акумулацијата се организираат и домашни и меѓународни натпревари во дисциплината пливка со големи улови.